Миле? Но? Може ли Ак да даде бе, некои пари дужи ме там за документарци? Да, вече колко предател е? Те не се кнап са пари, ова, ще му ги набаци. 30 милиони дена. За ова година? За ова година. Па може и почеток на наредната. Не, мислам, меѓу сега и јануари, е, да ги сплатиме овие, за сите документарци, уште толку не остана долг. Ај вака, дајте ми утре време да седнам со Боби, тие го правят буџетот, или да ви кажам у петок, ти ми речам до петок ќе има буџет да вземе за наредна година. Не, ти направи уште утре, он веќе сигурно глава има што како. Добро. И кажи ми како општествена одговорност еве да пребаци за може да крстиме некој документарец кој што е вака најпопуларен, односно нај што одговара за македонската борба за слобода и независност. Добро. Тоа ќе се користи за сите документарци, ама он за тоа некако каже. Да, 5000 евра. Океј, утре ќе се. Да не биде сега за Скопје или за нешто друго, знаеш. За македонската борба. Ај. Важи, ќе проверам што кажа. За слобода и независност. Важи. Ај, види, покажи.